Од Министерството за внатрешни работи информира дека е поднесена кривична пријава против полициски службеник за семејно насилство. Лицето кое е вработено како обезбедување на функционери е уапсено и е во притвор, а ќе следува и предлог за отстранување од работното место. Единицата за насилен криминал при СВР Скопје до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава по итна постапка против 39-годишниот РР, вработен како полициски службеник во Министерството за внатрешни работи поради основано сомнение за сторено кривично дело телесна повреда. Односно, затоа што на 2 мај оваа година физички нападнал неговата 37-годишна сопруга, информираат од МВР. Лицето РР е лишено од слобода и изведено пред судија на претходна постапка, кој му одредил мерка притвор во трајање од 8 дена. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при МВР против полицискиот службеник е поднесе предлог за поведување на постапка за кршење на работниот ред и дисциплина. Изрече задолжителни мерки за отстранување од работното место, додаваат од МВР. Во изминатото деноноќие до полицијата пристигнале 5 пријави за семејно насилство на подрачјето на Скопје, Тетово и Гостивар, при што 2 лица се лишени од слобода и приведени во полициска станица. Во првиот случај, 75-годишна жена од Скопје пријавила дека била физички нападната од својот син и неговата сопруга во семејниот дом во Киселавода, при што било оштетено и дел од покуќнината. Во вториот случај, 19-годишна девојка од Скопје пријавила дека таа и незината мајка биле нападнати од незиниот татко во нивниот дом на истото подрачје. Во Тетово, 30-годишна жена пријавила дека била следена и вознемирувана од својот поранешен партнер кој ја пресретнал на улица во раните утрински часови. Во Гостивар полицијата привела 31-годишен маж по пријава од неговата сопруга дека е нападнал и упатувал закани по живот. Во друг случај, 35-годишен жител на Гостивар бил приведен по поплака за агресивно однесување кон неговата мајка. Од полицијата информираат дека сите случаи се во фаза на целосно расчистување, пошто против сторителите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави. Најавата на американскиот претседател Доналд Трамп за воведување дополнителни царини би можела, според оценката на економските експерти, најмногу да влијае на германските производители на автомобили. На некој помалку, на некој повеќе. Како би можеле новите царини воопшто да влијаат врз економијата и зошто Доналд Трамп токму сега се закани дека ќе ги зголеми царините за возила од Европската Унија на 25%. Доколку најавените мерки навистина се спроведат, проценуваат експертите, најголемите последици несомнено би ги почувствувала германската автомобилска индустрија. Марките Ауди и Порше би можеле најмногу да настрадаат, додека BMW и Мерцедес поради нивните производствени капацитети во Соединетите американски држави би биле во поповолна позиција. Сепак, многу е се уште неизвестно. Трамп е познат по тоа што најавува царини кои на крајот не се спроведуваат. Пред неколку дена Трамп објави на својата социјална мрежа Truth Social значително зголемување на увозните давачки за возила од Европската Унија, тврдејќи дека Унијата не се придружува до царинскиот договор постигнат минатото лето. Сепак тој не го објасни дополнително ниту подкрепи ова тврдење со докази. Европската Унија ги отврли обвинувањата на Трамп. Според таа најава, царинските давачки би се зголемиле од 15 до 25% во повеќето случаи. Автомобилите и камионите на европските произведувачи произведени во САД нема да бидат опфатени со мерките. 2 разурнувачи на американската морнарица поминаа низ Ормускиот теснец и влегоа во Персискиот залив, откако одбија еден ирански напад со ракети, дронови и мали чамци, пренесуваат светските медиуми. И покрај зголемините тензии во Ормускиот теснец, ниту еден брод не бил погоден за време на последните инциденти, се наведува во извештаите на надлежните служби. Американската централна команда соопшти дека 2 трговски брода под знамена САД безбедно го поминале теснецот како дел од иницијативата Проект Слобода, најавена од американскиот претседател Доналд Трамп. Во меѓувреме Иран испрати предупредување до американските сили дека ќе реагира доколку навлезат во областа во услови на веќе кревко примирие меѓу двете земји. Иранскиот министер за надворешни работи Абас Аракчи изјави дека војното решение не е опција за тековната политичка криза.
предупредувајќи на можност за понатамошна ескалација во регионот. Тензиите во регионот се интензивираат по војните операции што САД и Израел ги започнаа против Иран, на што Техеран одговори со напади врз израелски и американски сојузнички цели во заливот. Од утре следува период на променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, соопшти управата за хидрометролошки работи. Утринската температура ќе биде од 3 до 10 степени Целзиусови, а дневната од 17 до 27 степени. Во наредните денови времето намесно ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, појава на грмежи и засилен ветер. Метеоролозите најавуваат дека повремено врнежите ќе бидат пообилни, особено в петок.